изключителна важност за нашата земја, но и за сите земји во регионот. Како и во многу земји, и кај нас се реализираат мноштво конкретни развојни проекти и други активности, чија цел е да се обезбеди подобар квалитет на образованието. Денес, кога се трасира патот кон Обединета Европа, патот кон се посложениот и глобален свет, улогата на директорот станува доста комплексна и одговорна.